Малку модели во светот на четирите тркала може да ги сметаме за исконски. Може да ги наредите на прстите на едната рака. Еден од нив секако е Land Rover Defender. Модел кој повеќе од 5 децении владее на безпаќата на целата планета. Денеска го имаме токму новиот Defender на тест. Тоа е едно моќно здание кое има коцкаста форма и моќен 4-цилиндарски битурбодизел мотор под хаубата кој развива 240 конски сили. Денеска се наоѓаме на 50 на километри од Скопје, но гледате дека сме во прекрасна природа, а во неа може да стигнете само доколку имате теренско возило. Самиот дизајн подсетува дека Defender е посветен да господари со сите сценарија на возење. Новиот младешки дизајн кој се приметува на него е повеќе од атрактивен, но сепак задржана е формата на коцка која владее и со претходната генерација. Па да почнеме од задниот дел. Мојот снимател ми даде замерка дека е испрљана целата каросерија, но Defender е можеби еден од ретките модели во светот кој подеднакво изгледа прљаво и чисто. Задната врата се отвора во смер како што треба да се отвори еден теренец. Тој крие голем багажен простор, а во целиот интериер на Defenderот се работи само за практичност. Тука доле имаме уште две седишта. Овој модел е 7 сет, но сега нема ние да ги вадиме, бидејќи немаме потреба од нив. Огромниот Defender најавува многу простор во внатрешноста, но за да влезете во внатрешноста треба да се испентарите во неа. Затоа ја имате и оваа рачка која ви ја овозможува пристапноста во интериерот. Како што гледате овде, се чувствувам како да седам во нечија дневна соба. Навистина има огромен простор и удобност. Може тројца слободно да седат на задната клупа, а чувството на просторност го интензивира и панорамскиот сончев покрив кој дозволува да продира светлото во внатрешноста. Но од стариот дизајн на Defender задржани се и овие прозорци кои дозволуваат да има уште повеќе светлост во внатрешноста. Дека ова не е само работен конј како неговиот претходник, кажуваат и многуте модерни додатоци. Например, за задната клупа имате да ја контролирате потенцијалот на клима уредот, но има и полначи USB конектори. Тука има два, како и приклучоци за полнење. Но тоа не е се. Погледнете и на задните седишта имате 5 волтни приклучоци за полнење на, да кажеме, таблет или мобилен телефон. Навидом дизајнот на внатрешноста е инфантилен, но ако погледнете подобро, насекаде околу е високата технологија и функционалноста. Возачот скоро сите команди на автомобилот може да ги исполнува, односно да ги манипулира преку воланот, а на централниот дисплеј кој е сместен високо на централната конзола се испишуваат сите оние функции на инфотејмент системот. Се е на допат на раката. Па дури и модусите на возење кои многу лесно можете да ги контролирате, па дури и во самото движење на возилото. Но погледнете, и овде имаме многу полначи за мобилен телефон, но и таблети, но важно е да се спомене дека имаме и индукцијски начин на полнење на мобилните телефони. Оставата
во средината на централниот гребен е огромна. Ваква големина на пакетче ја собира, дури внатре може да ставите и неколку, а доколку имате од вашите омилени чоколади, не берете гајле дека на високите температури ќе ви се истопат, бидејќи имате и ладење на ладицата, која е всушност и подпирач за рака. Возните својства на Defender се супериорни. Пред се, тој е направен да служи на асфалтот, но повеќе да пружи во него. Тој располага со дури 7 електронски програми кои ја надгледуваат и контролираат механиката, која е направена да издржи секакви оптоварувања. Па дури поради пневматското подпирање можете да ја бирате и висината на растојанието на најдолната точка на каросеријата од подлогата. Тоа ви дава една огромна автономија на вака тежок пат, да не кажам на офроуд. Нашата поента не е да ја донесеме оваа каросерија, овој нов Defender до крајните негови можности и оптоварувања. Напротив, нас ни беше поентата да го истестираме како се однесува на офроуд и каква слобода може да му пружи на возачот во осознавање и форсирање на непознати терени и патишта. А таа, морам да кажам дека е извонредно голема. Јас се чувствувам удобно и заштитено во огромната кабина која е димензионирана да прими дури 7 патници. Defender од втората генерација нуди едно сосема ново чувство. Неговиот претходник цели 5,5 децении беше работен конј, но новиот Defender не е само работен конј, туку е и параден конј. Со него можете да се појавите и на опера, а и на планинарски дом. Едноставно, секоја сценарио му прилега. Цената на тестираниот модел е повеќе од 103.000 евра. Па, многу е известно дека токму овој модел ќе биде повеќе мета на оние кои сакаат премиум возила, а мислам дека и со неговите можности, но и комотност ќе му ги помрси есапите и на Mercedes G-класа, Geländewagen, кој е многу популарно помеѓу тајкуните. Предноста на Land Rover Defender во однос на другите теренски возила е во прилагодливата технологија која е вградена во него. Пред малку ги споменав 7 електронски модуси на контрола на возењето, а тие не се однесуваат само на адаптирањето на височината и на амортизацијата. Тука доаѓа во предвид уште повеќе елементи кои имаат поголема корелација со возилото. Например, во зависност од кој модус на возење сте го избрале, имате и различна кореспонденција на управувањето.
управувачот. Па, доколку ги изберете типично офроудските пресети на однесување, тогаш движењето на управувачот е многу поголемо, што ви дава многу подобро чувство на теренот. Можеби со кратката верзија која треба да дојде во следните месеци, ќе се зголемат офроуд способностите на Defender, бидејќи поради краткото меѓуоскено растојание ќе има поголема проводност на терен. Лошиот пат не е никаков предизвик за ова возило, ниту пак разните подлоги со кои се сретнавме како што видов. Доколку би имал толку многу пари и буџет да потрошам за возило кое би ми ги задоволило сите мои потреби, тогаш секако дека би се одлучил за овој Defender. Тоа беше се што подготвивме за ова издание на Автомагазин. Нешто подолгиот тест од планираното и од вообичаеното се случи поради нашата воодушевеност од можностите кои ни ги пружи новиот Defender. Следната средба е за 7 дена. Искрена поздрав и останете во добро расположение и здравје до тогаш. Пријатно!